Почетокот на летната сезона почна да го полни Дојран со туристи, кои освен што ќе уживаат на дојранските плажи, ќе имаат можност да бидат дел и од големиот број на културни настани кои ќе се случуваат ова лето. Иако Дојран беше прогласен за град на културата минатата година, и оваа година нема да изостанат културните настани, вели Перо Митановски од општина Дојран. Што се однесува до културата која што ја подготвува и културната програма која што ја подготвува општина Дојран, и годинава ќе понудиме голем број на настани кои што ќе се случат веднаш по Д фестивалот. Ќе имаме гостување на голем број на фолк ѕвезди и поп ѕвезди. Ќе имаме гостување на театри и стендап комедии, така да ќе имаме една разновидна програма за сите возрасти кои што ќе бидат присутни во текот на целиот период во Дојран. Големиот број на ѕвезди од нашата естрада ќе ги забавуваат посетителите на Дојран, кои ќе се најдат овде ова лето. Овој викенд од 14 до 16 јули по седми пат ќе се одржи и традиционалниот Д фестивал, за кој, како што велат од општината, годинава очекуваат голем број на посетители.